Европските интеграции на државата, чекорите и мерките кои се превземаат а се во насока на напредок на процесите, како и актуелните политички случувања во државата, беа дел од темите на кои разговараа претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски и шефот на делегацијата на Европската Унија во Македонија Самуел Жбогар на денешната средба. Груевски ја афирмираше стратешката цел за влез во Европската Унија како значаен приоритет на државата и важноста на соработката во насока на исполнување на зацртаните критериуми. Тој посочи дека интерес на ВМРО-ДПМНЕ се фер, кредибилни и демократски избори како единствено решение за наметнатата политичка криза. Додаде дека во тој процес важна е соработката и конструктивниот пристап на сите субјекти вклучени во изборите, овозможувајќи им на граѓаните исполнување на нивното демократско право на избор, се вели во соопштението од партијата. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ на средбата му посака успех во исполнување на новата должност на шефот на делегацијата Жбогар, изразувајќи надеж дека неговиот личен успех во исполнувањето на новите обврски ќе значи и претставува заеднички успех за Македонија на планот на интеграциските процеси. Соговорниците изразија подготвеност за продолжување на конструктивна и позитивна соработка и дијалог во насока на исполнување на стратешките цели за членство во Европската Унија, информираат од ВМРО-ДПМНЕ.